Како сте чипери и добре дојдовте во нов влог, каде што денеска идеме на водно! Ајде! Пристигнавме на водничко. Сега не знам дали со джичара ќе идеме до крст или ќе седиме тука, ама битно е дека сме тука, па да видиме што ќе правиме. Останете со влогов, се гледаме сега. Дечки, сега ќе одиме чип. Но е губа! Но не, само чипсот. Паратере, трере! Джибер, игравме нешто некоја игра и као беше предизвикот кој ќе изгуби да трча околу дрва, така да... Хај! Јао, ми се свија скалава, сега ќе ја наместиме. Поправаме околини джипери, така треба да правиме добри дела, бидејќи само така, тука има дупка, али само така ќе успееме заедно за подобра иднина. Па тука ќе се качиме и ќе биде, ај ќе ми, ај, ај да не искршаме. Тука тече една река, се вика реката Водно. Тука тече реката Водно. Еве реката Водно. Еве реката Водно. Еве реката Водно. Еве реката Водно. И сега ќе пробаме да идеме нагоре на кај крст, ако и отидеме, ако не отидеме, нема да отидеме. Скопје, ново ми е драго што дојдовме тука, него малце дуго и малце ладно на планина и брррррр, сега ќе идеме на сонце, бидејќи тука нема сонце, сакавме да го видиме погледот и многу го погледот, може да идеме на сонце, ајде да идеме кај крстот. Лео крстот ќе бафе. И од другата страна Водно. Прекрасен поглед. Идеме да земеме сладолетчо. Конечно, си се враќаме со джичарата надоле да фатиме буз за назад. Супер си поминавме, мислам дека, колку и да беше кратко кај Милениумскиот крст, пошто пошутеме доле. И сега кога ќе се вратиме со автобусот, ќе се вратиме дома. И дома имаме нешто работа во врска со компјутерот, но ќе ви кажам подоцна кога ќе стигнеме дома, така да се гледаме за кратко. Джипери, се вративме што се вративме од Водно, но сега имам нешто да ви кажам, некоја новост. Гледате ова? Джипи, знаеш имаш два компјутера? Не. Еве колку си чист, бра. Не се два компјутера, ова е компјутер, ова не е компјутер, ова е празно кукиште. Значи приказната е вака. Не знам колку знаете, но Стопанска банка организира настан кој се нарекуваше Back to School. И целта на тој настан беше помладите, па и постари да дојдат и да се забавуваат дента
пред училиште каде што се доделува и поклони и бев и јас таму да ја извлекувам лотаријата и да доделувам поклони на тие што победија. Како благодарност и награда за тоа Стопанска банка ми кажа да си одберам подарок и затоа постои онам дека. Значи не е само ова, и се работи за други работи, но главно што во овој влог ќе зборуваме за тој подарок. Имам уште два и сакам да кажам огромна благодарност за Стопанска банка за и за тоа што ме покани на настанот и за тоа што ми подари тоа што побарав. Џипи, зашто кугиште? Па бајам, бајам, бајам. Прво изгледа убаво, а второ има подобро ладење и ја по голем кој е малци и повеќе собира и затоа сакам да го смирам. Така да денес имаме работа да го правиме тоа. Значи тоа е прво, да ги извадиме деловите од ова. Ја, оки, има работа. Оки. И конечно џипери ги извадивме сите делови од тоа таму. I'm sorry. Се сакам бидејќи 5 години беше ти златното. Тоа убаво. А сега е време тоа да го ставиме таму. Така да џипери се гледаме за камто. Џипери, после многу-многу саати, мислам дека конечно сме готови. Таааа! Окей, еве како изгледа, да речам, финалниот производ. Врска со каблите не е баш добро, ама е, овој горниот дел го среди фубот, така да... Не ми е баш добра страна средување на кабли, ама гол! Така да, што знам, ајде го пуштиме. Та-да! Значи, џипери, као што може да видите, ми се оствари и ми успеа проектов што го направив да го префрлам цел компјутер во друго куќиште, се подигна, се е супер, така што мислам дека тоа би било тоа од денешниот влог. Се надам дека ви се допадна, доколку ви се допадна не заборавајте да ставите лайк, доколку не дислайк, ја немам друга што повеќе да кажам. Така да поздрав до вас и ќе се видиме со наредно видео кога и да биде направено. Чао!